Па кои се барањата на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, јавен обвинител на опозицијата, анкетна комисија, Солдена техничка влада. Техничка влада, според Пршинскиот договор? Апсолутно не се прифатливи, тоа ниту има причина, ниту има потреба да се дискутира за вакви работи. Самите институции дадоа свои коментари. Да се бара комисија која што треба да провери дали бил законски референдумот, дали имало законитост во неговото спроведување или слично, во услови кога претседател на Државна изборна комисија од ВМРО-ДПМНЕ и други институции кои што се надлежни за самата контрола на избирачкиот процес или, еве да кажам, Управен суд, каде што нема променето ниту еден член, кој што е второстепен во делот на одлучувањето, мислам дека само по себе кажува што всушност се сака со вакви барања да се постигне. Ние остануваме на нашите ставови дека ќе направиме сѐ во една пријатна атмосфера, многу нормална, многу одговорна, да разговараме со пратеници. Верувам дека ќе имаме некој резултат на крајот на неделата, почетокот на идната недела, некаде околу 10 октомври е некој таргет, за да секако при тоа и соопштиме на јавноста кои се и следните чекори. Јас се надевам дека ќе имаме можност да соопштиме дека се обезбедило мнозинство, повеќе од потребното двотретинско мнозинство. Тогаш е нормално, тогаш е добро за државата и ќе навистина Македонија нема да загуби непотребни месеци, но секако остануваат отворени прашањата да се решаваме целата оваа ситуација, да се решава преку вонредни парламентарни избори, кои што не ги посакувам. Значи, сакам да има еден цел мандат конечно и за македонската економија пред сѐ, и за реформите, и за сите овие процеси. Премиер, дали после синоќашната одлука на СДСМ, дали ќе се разговара со Мицковски? Дали веќе разговарате со некој од пратениците на ДПМНЕ? Јас мислам со Мицковски нема што да разговарам. Мислам, гледате во минатото, карт бланш дадовме, техничка влада, карт бланш прифативме, барања за финансирање на политичките партии, го формиравме ДИК со претседателот од ВМРО-ДПМНЕ, за возврат апсолутно не сакаа ни да разговарат за некој си начин на успешно поддржување на процесите кои што се важни за Македонија или слично. Јас мислам дека ако јас се обидам било што, тоа само повеќе ќе оддалечува едни со други во ставовите и нема да дојдеме до решение, тоа е работа на пратениците. И навистина пратениците треба да разговарат. Јас веќе одржав два состаноци со координаторот на пратеничката група, со замениците координатори, со многу наши пратеници кои што на колегијално ниво ќе разговарат. Ќе се видувам јас лично со некои пратеници, тоа треба да биде многу општествено, многу пријатно, за да секако постигнеме цел, која што ќе значи конечно Македонија да ја потврди оваа неповторлива шанса за нашите интеграции во НАТО и во Европската Унија. Дали постои, премиере, опасност опозицијата да ги бојкотира изборите ако не се исполнат условите, дали тоа може да го компрометира целиот процес? Не, не верувам во таква работа, заради тоа што тој процес го заокружувавме кога беше лидерската средба. Со нашето прифаќање за пржинска техничка влада, апсолутно го заокруживме тогаш процесот. Секако, секој пат може да се измислуваат секаков вид на бајки, приказни или било што, ако некој сака да ескивира процеси, но да се држиме до она која што е секако стратегија. Да, она што е исправно за државата. Да се обидеме прво со пратениците, ако не, тогаш ќе ги отвориме овие дебати за учеството на сите во изборите. Ви благодарам.